Почитувани, на лагите на криминалната предавничка и неспособна СДС им нема крај. Не можејќи да ја сокријат својата неспособност, пишуваат манипулативни соопштенија со кои сакаат да си поиграат со разумот на народот. Но народот им удари, повеќе не им верува. Она што СДС не може да го сокрие се два факти. Првото, дека градоначалникот Јовановски ветуваше 20% поевтини сметки за вода, а второ, дека граѓаните во општина Прилеп плаќаат и ќе плаќаат во иднина за околу 60% повисоки сметки за вода. Или, со овие нови цени, за потрошени 15 метри кубни вода во месецот, сметката за вода ќе изнесува 800 денари. За потрошени 25 метри кубни вода ќе изнесува 1345 денари, а за 30 кубни метри 1607 денари. Граѓаните веќе ги примија првите сметки кои значително удрија по нивните џебови. Ова не е прво зголемување на сметките за вода во време на СДС. Најпрвин премолчено се поскапи цената на водата од 26,22 денари на 26,70 денари. Ставката за надомест за одведување на урбани отпадни води од 3 на 5,28 денари, за најпосле се додаде и ставката за пречистување на урбани отпадни води, која изнесува 17,35 денари. СРС и Јовановски треба да им одговорат на семејствата кои одвај врзуваат крај со крај, зошто не е реализирано предизборното ветување за 20% пониски сметки, наместо пониски сметки, сега истите ќе треба да плаќаат значително повисоки. Дали граѓаните на ваков начин го плаќаат вработувањето на партиски војници и роднини на функционерите на СДС во ЈКП Водовод? И наместо субвенционирање на работата на пречистителната станица, СРС реши оваа давачка да биде на грбот на Прилепчани. Затоа оваа неспособна власт мора што поскоро да си замине. За доброто на градот, за доброто на сите граѓани. Благодарам.